Маестро Симон Трпчевски денес јутро одржува семинар за учениците од Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов во Штип. Семинарот денеска се одржа со почеток од 12 часот и 30 минути, а утре ќе продолжи со почеток од 11 часот. Соработката со Трпчевски значи извор на нови знаења и вистини за учениците од прва до четврта година од средното музичко училиште кои го слушаат семинарот. После подолги преговори, Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов во Штип успеа да обезбеди истакнатиот македонски пианист маестро Симон Трпчевски, кој во следните два дена ќе одржи семинар во нашето училиште за нашите ученици од пијано одделот. Учениците во овие два дена, 12 ученици од средното музичко училиште од пијано одделот, ќе имаат можност да добијат нови знаење и вештини од областта на инструментот. Семинарот е од огромно значење за нашите ученици, како за нивната музичка наобразба, така и за јакне на нивната самодоверба. Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов се обидува да реализира низ вакви активности кои значат нови искуства и начин за доформување и развој кај учениците, вели професорот Јанев. Секако дека е од огромно значење и позитивно значење настаните кои се одржуваат во нашето училиште и кои ги организира нашето училиште, Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов, заради самодовервата на учениците кои учат во нашето училиште и продолжетокот на високите музички школи во земјата и светот. Ова не е прва соработка на ДМУЦ Сергеј Михајлов од Штип и маестро Симон Трпчевски. Пред три години Трпчевски настапи на новогодишниот концерт кој традиционално го реализира Државниот музички училишен центар секоја година во Штип.